Додека високиот ешалон на владата беше сместен под чадор и седнат на столчиња, голем број од семејствата кои што ги чекаа нововработените полицајци беа на сонце. Еден од нив од големата горештина се онесвести, па затоа интервенираше и брзата помош. Нововработените полицајци дадоа заклетва дека ќе се борат за државните и за граѓанските интереси. Во центарот за обука во Идризово, над 500 полициски службеници ги фрлија капите по поминатата едногодишна обука. Еден од нив е и Стефан Стојановски од Тетово. Овде бевме една година, обуката га пройдовме многу успешно. Благодарение на советниците и на командирите за дисциплина. Благодарение и на началникот. Ете да ги издржавме една година овде. Министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски изјави дека вработувањето на новите полицајци е инвестиција за иднината. Вашиот прием во полицијата, колку што е реален успех и гордост за вас и вашите најблиски. Во иста мера, треба да се разбере и како инвестиција во иднината на ресторот за внатрешни работи, како наш заеднички влог во заштитата и безбедноста на граѓаните и на државата. Премиерот Зоран Заев посочи дека полицајците имаат благородна функција да обезбедуваат безбедност и сигурност за сите. Се радувам заедно со сите вас, затоа што со голем успех, со среден успех од 530,92 бодови од вкупно 600, ја завршивте обуката за совладување на потребните компетенции за полициски службеници. Радува и податокот што дури 528 од вкупно пријавените на стартот 550 кандидати ја завршија ова обука. Тоа говори за вашата висока мотивација да успеете. И таа висока мотивација ви ја посакувам и во исполнувањето на вашите задачи, која ќе ги добиете вашите професионални ангажмани во редовите на полицијата. Инаку, кандидатите за полицајци кои добија работа се млади до 25 години и се подготвени да излезат на терен и работат согласно правилата на МВР.